Министерот за здравство контра реакцијата на докторите од ковид центарот во ГОП 8 септември кои алармираа дека грижата за најтешко болните пациенти врзани на респиратори ме доверена на недоволно стручни лица. Но министерот е дециден, вели за сите пациенти кои дишеле со помош на машина во сите болници низ државата. Се грижеле исклучиво специјалисти по анестезиологија. Одговорно кажувам дека секаде каде што има пациенти на респираторна машина, или се присутни, или секогаш се консултираат анестезиолози. Ова е болест која што во најтешката форма ги засега билите дрвови на начин на кој што е потребна механичка подршка. Освен тренираните инфектолози на клиниката за инфективни болести заради природата на работата и порано за други болести поставувале пациенти на респираторна машина, сега заради поголемиот притисок, поголемиот број на пациенти, беа присутни и анестезиолози. Тоа е така и во болницата 8 септември. Доктори интернисти од 8 септември пред камерата на Алфа се пожалија дека целиот товар во борбата со пациентите заразени со корона е врз плеките на 40-тина интернисти. Се знае дека анестезија и реанимација е гранка која што се грижи за интензивно лекување на пациентите, водење на со работа со машини. Меѓутоа, за жал, они доаѓаат на тоа одделение како конзилиарни доктори. За целокупниот товар грижа за тие пациенти припаѓаат на интернистите. Анестезолозите се ставаат да нормално да функционираат тој хирушки програм, тие се префрлени на друга страна, меѓутоа што е со другите специјалности. Болниците има и други доктори кои што едноставно треба да дојдат како колегијална помош и да се активираат во третман на овие болни. Ова предизвика бура реакции на социјалните мрежи. Ако нема операции, што работи анестезија, што работи хирургија, само едни ли ќе го носат целиот товар, а сите земаат иста плата. Од друга страна, барате сестри од 4 години средно да работат со ковид. Срамота. Која е улогата таму на другите доктори? Зошто одат на работа за една до две договорени интервенции? Срамота е некој цел товар да го носи, а другите да одмарат. Персоналот по медицинските центри работи со последни сили. Грижата за пациентите е се помала. Алфа неофицијално дознава од интернистите веќе побарале од менеджментот на болницата да им наложи на сите специјалисти да се вклучат во работата на инфективното одделение. Филипче пак експресно им одговори дека покрај борбата со коронавирусот во болницата секојдневно се вршеле прегледи и интервенции и за други болести.